Педесетина живини светилки во штипската населба Балканска ќе бидат заменети со лед, односно со таканаречени штедливи светилки. Јавното претпријатие Стипион од денес започна со работа на терен, а планот е замената да заврши во наредните два дена и да донесе повеќе бенефити. Периодот, времетраењето на овие светилки е далеку подолг во однос на живините светилки. Тоа е едната работа, а другата работа е што е потрошувачката многу помала. Токму уличното осветлување е еден од најголемите проблеми на жителите на оваа штипска населба. Има некои пропусти што мора да се средат, убаво е што може да се заменат светилките за населбата и да се искоси травичката тука. Замената на уличните светилки е дел од големата акција која минатата недела ја започна општината и двете јавни претпријатија за пролетно уредување на Штип. Во склоп на акцијата досега се работеше на повеќе локации. Работевме во село Чардаклија на расчистување на диви депонии, замена на уличните светилки, во населба Македонка санација на прекопи, и во сите три населби улично обележување на хоризонтална сигнализација. Акцијата почна во минатата недела во населба Сењак, потоа продолживме во населба Дузлак, каде работевме на расчистување на, јавното претпријатие работеше на расчистување на диви депонии и замена на уличните светилки. Оваа недела екипи на двете јавни претпријатија остануваат да ги уредат населбите Балканска, Македонка и Чардаклија.